Експресниот пат Штип Радовиш ќе биде готов до март 2022 година. На почетокот на октомври пак ќе биде пуштена делницата кај Клучката Бучим. Ова го најави министерот за транспорт и врски Благој Бочварски по денешниот увид во работата. Она што би сакал да го потенцирам, а е важно за граѓаните на општина Штип, е дека обиколницата, која што моментално се реконструира темелно, ќе биде ставена во функција за 30-тина дена, со што целиот сообраќај кој што сега поминува во градот ќе биде повторно надвор од градот по оваа обиколница. Благодарам за трпението на граѓаните и благодарам за експресната и брза реакција на градбата на изведувачите на овој експресен пат. Тоа што можам да го потврдам исто така е дека делницата од Бучим до Радовиш е завршена и, како што ветивме, очекувам на почетокот на месец октомври да биде пуштена во сообраќај. Овој експресен пат е дел од државната А4 рута, започнувајќи од граничниот премин Блаце, преку обиколницата Скопје и новиот автопат до Штип, преку овој експресен пат ќе се поврзува со соседна Бугарија. Со изградбата на овој патен правец даваме пример за тоа како се гради одговорно, како се гради навремено, модерно, според сите европски стандарди. Директорот на Јавното претпријатие за државни патишта Ејуп Рустеми информираше дека вкупната должина на експресниот пат Штип Радовиш е 40,4 километри, од кои 23 километри веќе се пуштени во употреба. Днеска вршиме увид на градежните работи на втората фаза, која е од Клучка Три Чешми до Клучка Радовиш и е во должина од нецели 17 километри и со вредност од речиси 15 милиони евра. И втората делница е со истите технички квалитети пропишани за експресен пат. Па така и овде се предвидени по една коловозна и една помошна лента со ширина од 11,4 метри. Максималната брзина на движење на возилата ќе биде 110 километри на час. Вкупната инвестиција е 15 милиони евра, должината на оваа втора фаза изнесува 17 километри. Прогресот на градежните работи е 65 проценти и според договорот, експресниот пат комплетно ќе биде завршен во април 2022.